Македонски медиа сервис mms.mk. Моја општина. Добар ден, почитувани. Добар ден, почитуван председавач на Совет на општина Македонска Каменица, советници на општината, директори на јавните институции, почитувани сограѓани, вработени во општинската администрација и сите оние кои што денеска сте тука со желба да го слушнеме од првиот отчет од првата година на градоначалникот. Почитувани медиуми, добре дојдовте на годишниот отчет. Помина првата година од преземањето на локалната власт во општина Македонска Каменица. Овој првичен период го искористивме за скенирање на состојбите во Македонска Каменица, за утврдување на приоритетите и поставување на здрава основа за нашите идни активности кои се насочени кон трајно решавање на најголемиот дел од локалните проблеми. Ова е период во кој силно се насочивме кон создавање на отворена и услужна општина за сите каменичани. Период на градење нов, препознатлив имидж на општина која е партнер на граѓаните, институциите и приватниот сектор. Промените кон подобро се веќе започнати и благодетите од новопроектираните политики веќе се чувствуваат. Како одговор на локална власт, се насочивме во плаќање на долговите кои ги наследивме од предходното раководство. Иако не се гордеам со тоа дека наследивме општина со големи долгови и ги повторуваме истите реченици кои што ги повторуваат и моите колеги градоначалници, сепак тоа е вистината. Исплатени се побарувањата за изградба на патиштата до Саравска и Мечкарска мала во село Саса, за малите ќосевци и дулгерци во село Дулица, за изградба на дел од патот до Стамболиска мала во село Цера, за изградба на локални пристапни патишта во село Дулица, Моштица и Луковица, како и за неколку улици во Македонска Каменица. Сите тие проекти беа изградени во минатата власт, а ние имавме обврска да ги платиме. Платени се долговите за изградба на атмосферската канализација во Македонска Каменица и за фекалната канализација во Стара Каменица. Општина Македонска Каменица ги сервисираше долговите кон ЕВН, кон Камена река, кон ветеринарно-сточарскиот центар и редица други локални институции, приватни фирми и компании. Го плативме и мамографот кој што беше набавен пред 3 години во вредност од 2 милиони и 400 илјади денари. Вкупниот износ на исплатените долгови изнесува повеќе од 30 милиони денари и за само една година успеавме да поставиме цврст темел за реализација на стотина проекти кои ќе значат силна, модерна и просперитетна Македонска Каменица. Во рамките на инфраструктурата почитувани, заради подобрување на квалитетот на живот на граѓаните, веќе реализиравме десетици проекти, изградени се улиците Перетошев и 4 јули, а во завршна фаза е улицата Вера Јоцик. Започнавме со комплетно уредување на централното градско подрачје и трајно решавање на проблемот со паркинг простори, со што можеме да се пофалиме дека сме една од ретките општини која што ја задоволува оваа потреба. Изградени се тротоари и паркинзи во вкупна површина од над 3000 метри квадратни. Завршена е изградбата на мостови во Павлиждол, село Моштица, на Луковичка река во село Луковица и на Црна река во село Костиндол. Уреден е одводен канал во Горен Павлиждол, а поставени се и заштитни огради на повеќе мостови и канали. Изградени се локални пристапни патишта во село Моштица и доуредени се бетонски пропусти за одведнување на атмосферски води во селата Косевица, Костиндол и Моштица. Нови локални пристапни патишта имаат и село Луковица, село Долна Саса и село Дулица. Завршена е јавната набавка и нови згради ќе добијат местните заедници во Аризанска, Саравска и Мало Ристовци во село Саса, но и местна заедница во Стара Каменица, доколку најдеме заеднички јазик и постигнеме договор со локалното население. 6 армирано бетонски настрешници ќе бидат изградени во селата Тодоровци, Косевица, Дулица Саса и останатите рурални средини. Во напредна фаза е изградбата на нов каскаден прак и уредување на речното корито во долниот рек на Каменичка река. Комплетно е завршена изградбата на оградата
на средното училиште Милејаневски Џингар, а паралелно се работи и на неколку детално урбанистички планови кои што се од големо значење за развој на општината. Така да во завршна фаза се деталниот урбанистички план на блок 1 и 2, а во напредна фаза се и деталните урбанистички планови на блоковите 5 и 13, како и урбанистичките планови за Цера и Дулица кои што се во завршна фаза. Во насока пак на создавање на квалитетна општинска администрација и подобрување на услугите кои ги дава Општина Македонска Каменица, по цели 40 години реконструиран е најголем дел од општинските простории и набавивме нова IT опрема. Соработката и партнерскиот однос со најголемиот стопански капацитет рудник Саса е на значително повисоко ниво и благодарение на тоа во Македонска Каменица има ново модерно повеќе наменско игралиште со спуртан подлога, нов трактор со приклучни елементи за потребите на јавното предпријатие и ново пијанино за потребите на културно-информативниот центар Романса. Од причина што не наследивме ни готова проектна документација, ги зголемивме финансиските средства за подготовка на нови проекти кои ќе значат подобар живот за граѓаните, а тоа ни беше и основната насока од нашиот премиер, кој што скоро 13 години беше градоначалник на Општина Струмица и од искуство тоа топло ни го препорача. Сите оние кои што ги следевме препораките на премиерот и предвидовме средства во буџетот на општината, сега имаме готови проекти со кои што можеме да аплицираме за прекогранична соработка во владата на Република Македонија, а и на локално ниво без проблеми да ги реализираме ветените проекти. Веќе подготвивме проектна документација за основното училиште Кирил и Методи и според тој проект веќе се прави замена на столаријата на едниот кат на училиштето. А изготвен е и проект за изградба на противпожарна кула за рана детекција на пожар, со кој што проект аплициравме на ИПА повикот за прекогранична соработка и јас се надевам дека ќе го добиеме, доколку го добиеме, ваквата кула ќе биде прва од таков вид во Република Македонија и ќе биде од огромно значење за заштитата на нашето подрачје од шумски пожари. Во напредна фаза сме и на реализација на проектот за промена на старото улично осветлување со ново енергетско ефикасно LED осветлување. Наследивме стар проект кој што имавме потреба да го доработиме, да го ревидираме затоа што ни беше потребно да ги следиме новите текови на осовременување на LED осветлувањето. Имаме нови проекти за поставување на фотоволтаични панели на основното училиште Свети Кирил и Методи, средното општинско училиште Милејаневски Џингар и јавната општинска установа Бамби. Проектите треба да се реализираат до крајот на мај. Ќе бидат од огромно значење затоа што поставувањето на фотоволтаични панели е еден од столбовите за кои што ние се залагаме и се наша програмска определба за енергетска ефикасност. Подготвен е нов проект за поврзување на селата Луковица и Косевица, а во најкраток можен рок овој асфалтен пат ќе биде изграден затоа што за таму знаете и во предизборната кампања имавме најмногу барања и верувам дека жителите на село Косевица после реализирањето на овој проект ќе имаат огромна придобивка. Поврзани ќе бидат и селата Луковица и Тодоровци. Исто така, од огромно значење и финализација на проектите за улица Карпошова, како и локалниот пат до Мало Гребење во село Цера. Се превршуваат и проектите за нови гробни површини, кои што за нас е од особено значење, за нови 5 типски детски игралишта во руралните средини, а еден од најголемите проекти на кои што работиме во моментот е и проектот за реконструкција на градскиот стадион во Македонска Каменица. Во областта на комуналните работи, а во содејство со Обштинската администрација и јавното предпријатие Камена река, исчистено е речното корито на Каменичка река и санирани се штетите на кејскиот зид, онаму каде што тоа беше најпотребно. Започнавме со регулирање на текот на Каменичка река и низините притоки, со што можностите за нивно излевање се сведени на минимум и е спречено подкупувањето на мостовите и пропустите на локалните патишта. Исчистени се одводните канали во централното градско подрачје, а регулирани се и неколку свлечишта на локалните патишта. Во континуитет вршиме обновување на старата и оштетена урбана опрема, а поставивме и нова на кејот на река Каменичка.
Санирани се штетите на градскиот базен, та се набавија 40 нови лежалки, 20 чадори и бесплатен Wi-Fi. Интензивно се работи на атмосферската и фекалната канализација на целата територија на општина Македонска Каменица, но и на подобрување на квалитетот на водата за пиење и целосно решавање на проблемот со недостиг на вода во текот на летните месеци. Целосно се реконструирани и тоалетите во здравствениот дом во Македонска Каменица. Во насока пак на создавање на здрава животна средина, засадивме 300 нови еколошки прифатливи автохтони, зимзелени и листопадни дрвни видови, а се грижиме и за одржување на целокупното градско зеленило. Набавивме семе и семенски материјал за производство на повеќе од 25.000 едногодишни и повеќегодишни цветни растенија, со што Македонска Каменица ќе стане препознатлива по урбаното цветно декоративно уредување. Поставени се и 20 нови, големи, затворени контейнери во руралните средини. Започнавме да се грижиме за собирање и преземање на електронски отпад, заради што е склучен договор со компанијата L-Collect, за што и упатувам апел сите активно и масовно да се вклучиме во селектирањето и собирањето на овој отпад, затоа што онака како што досега беше третиран е исклучително опасен за животната средина. Преземаме одговорност за комплетно отстранување на градежниот чуд, како и за однесување на старите и расипани електрични апарати од територијата на општина Македонска Каменица. Заради подобрување на безбедноста во сообраќајот, значително вложивме во нова хоризонтална и вертикална сообраќајна сигнализација која што речиси целосно е поставена. Дека сме одговорна локална власт, потврдува и фактот што непродуктивните расходи ги намаливме на минимум. Како што се договорите за угостителски услуги кои од 700.000 денари се намалени на 520.000 денари. Зашто бевме и прозвани од опозицијската ВМРО ДПМН дека сме подпишале фактури на 520.000 денари. Нивните договори и нивните рамки беа многу, многу поголеми, кои се движеа и до 900.000 денари, 700.000 минатата година, а само потрошени во јавното предпријатие во 2017 година имаше 600.000 денари за гостителски услуги. А за сметка на тоа се зголемуваат во континуитет финансиските средства кои што се доделуваат за новороденчиња, за талентирани ученици и студенти, за успешни спортисти, за социјално ранливи лица и други категории на граѓани. Оваа година за прв пат го зголемивме бројот на стипендии, износот го зголемивме од 2500 на 3000 денари, го зголемивме и додатокот за новородено од 6000 на 10000 денари и за првородено дете од 10000 на 20000 денари. Образованието е наш приоритет и затоа веднаш воведовме мерки кои значително ќе го подобрат образовниот процес. Со измените во правилникот за стипендирање на ученици, како што спомнав, ги направивме мерките кои што ви ги презентирав предмалку. Општина Македонска Каменица во целост ги покрива трошоците за превоз на дечиња во детската градинка Бамби, а овозможивме и бесплатен престој за дечињата на самохрани родители, која што обврска сега ја превзема Министерството за труд и социјална политика. Во партнерство со локалните образовни институции реализиравме десетици проекти. Во средното училиште има нови компјутери во кабинетот по информатика. Неколку училници се реконструирани, а изградена е и нова летна училница. Во основното училиште има нова спортска опрема, нови влезни врати, нагледни средства за настава, нов инвентар, нови училишни столчиња и клупи, вариолайт зависи и други потребни материјали. Саниран е дел од кровната конструкција, столаријата на еден кат од училиштето ќе биде заменета со нова до крајот на оваа година. Во јавната општинска установа детска градинка Бамби е извршена реконструкција на дел од просториите и подобрување на условите како за работа на вработените, така и за подобар престој на дечињата. Нашата грижа кон маргинализираните и кон социјално ранливи категории на граѓани продолжува. Го зголемивме износот за новородено дете со износите кои што ги спомнав. Финансиски средства доделуваме и како еднократна парична помош, потребна за социјални случаеви или за болничко лекување. Во партнерство со Рудник Саса
Доделивме и ќе доделуваме социјални пакети за ранливи категории на граѓани, ги поддржуваме лицата со посебни потреби, доделуваме новогодишни пакетчиња за дечињата, а во соработка со Сдруженијето на пензионери и минатата и оваа година ќе доделиме пакети за стари и изнемоштени лица. Конечно започна со работа и дневниот центар за лица со посебни потреби во Македонска Каменица. Ангажирани се стручни лица, а лицата со посебни потреби веќе не мора да патуваат за Делчево. Тука низ за различни активности престојуваат во еден нов и модерен објект. Најдуваме на одредените шкоти, меѓутоа тековно ќе ги решаваме и ќе ги опремуваме центарот за социјални грижи заедно со центарот за социјални грижи и заедно со Министерството за труд и социјална политика. Значајна е поддршката што општина Македонска Каменица ја доделува и за невладиниот сектор, кој делува во областта на социјалната заштита, со што дополнително се влијае на подобрување на условите за лицата со посебни потреби во Македонска Каменица. Општина Македонска Каменица има јасна цел – промоција и поддршка на спортот. Како ни една општина ја дава оваа поддршка и буџетот кој што го имам општината е значаен и е, може би, еден од поголемите за, во однос на тоа колку е големината на нашата општина. Повеќе од 300 дечиња се членови на нашите спортски клубови, а финансиската поддршка која издвоивме за нив е рекордна оваа година. Обезбедивме финансиски средства за фудбалскиот клуб Каменица Саса, за женскиот фудбалски клуб Каменица Саса, за кошаркарскиот клуб Баскеткам, за Астра Спорт, за училишниот спортски клуб Каменица Спорт и за спортско риболовното друштво Шаран. Вкупната финансиска поддршка за развој на спортот минатата година беше 4.600.000 денари. Преку донација обезбедивме поставување на Кока-кола активна зона, отворен терен на кој спортистите ќе можат бесплатно да вежбаат. Во Општина Македонска Каменица започна со функционирање и Совет на млади, кој веќе е вклучен во неколку проекти. Во завршна фаза е и првата локална младинска стратегија во Македонска Каменица и веќе во 2019 година ќе имаме правилно креирани младински политики. Културата е еден од назначаните сегменти и ние и посветуваме особено внимание. Македонска Каменица може да биде горда на бројот и на квалитетот на сите одржани културни настани оваа година. Полека на сигурно се етаблираме како една од најатрактивните културни дестинации во регионот, а нашите културни настани привлекуваат и илјадници посетители. Годинава се одржа 10-тото јубилејно издание на манифестацијата Каменичко културно лето. А настапите на Јелена Розга, Сарс, Арен Исламовиќ, Тамара Тодевска, Сладкар, Елена Велевска, како и на нашите локални музичари и диджеи, уште долго ќе се паметат. Манастирско-туристичкиот комплекс Еленец беше домакин на се помасовните културни манифестации Бабина Баница, Ден на Диаспора и на Европрејд. Наши гости беа и извонредните светски улични артисти, дел од Баскерфест 2018-та. Во Домот на културата, а во партнерство со Културно-информативниот центар Романса, беа прикажани врвни театарски и филмски остварувања, како и мноштво други културни настани, музички концерти, изложби, стенд-ап шоуа. Тука би сакала да ги споменам филмот Исцелител, театарската пристава на Велешки театар Вдовицата се мажи, концертот на Бени Шакири и Златко Оригански, детските театарски представи Малата сирена, Волшебната шума и Пинокио, детското кино представата Стюардеси, на театарот при Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци, концертот на класична музика во изведба на оркестарот на основното општинското училиште Ристо Јуруков од Кочани, настанот Каменички сатирикон и уште многу други. Финансиските средства кои ги издвојува Општина Македонска Каменица за поддршка на институциите од областта на културата се околу 4 милиони денари. И ние сме една од ретките установи кои што се формирани од Општината и целосно финансирани од буџетот на Општината. Ги поддржуваме институциите, невладините организации и сдруженија на граѓани кои делуваат во областта на културата, туризмот, животната средина. Значителни финансиски средства Општина Македонска Каменица доделува за пчеларското друштво Екокаммет,
за културно-уметничкото друштво Вера и Оцик, за Сдруженијето на граѓани Еленец во село Цера, за еколошкото друштво Здравец, за ловното и риболовното друштво, за Сдруженијето на граѓаните Надеж Норе, Сдружение на пензионери и други. Ја продолживме и ја продлабочивме соработката со Општина Белица и Невестино во Република Бугарија и веќе со партнерство со овие општини аплициравме на вториот повик на ИПА програмата за прекугранична соработка, чии што резултати ги очекуваме до 17 јануари, кога ќе знаеме кои од овие проекти и се доделени на Општина Македонска Каменица во партнерство со општините од Република Бугарија. Почитувани присутни, на наше огромно задоволство, конечно е донесен и Законот на рударите. Иницијативата започна во Обштинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија од Македонска Каменица, во соработка со пратеничката Мира Стојческа и со иницијативата започна од кај нас, меѓутоа, познавајќи и потребите на рударите во рудник Саса, знаејќи ги нивните маки, знаејќи го стариот закон кој што беше многу поволен, заложбите на нас сега како актуелна власт, на владата на Република Македонија, на премиерот Зоран Заев кој што ова го вети и на Министерството за труд и социјална политика, конечно знаете дека законот е донесен и е во сила. Првите пензионери ќе отидат, ќе бидат од 1 јануари 2019 година, сите оние кои што ќе се пензионираат, им посакувам да бидат живи, здрави, тоа го заслужиле, а го заслужуваат и оние кои што сега работат и да се надеваат дека новиот закон ќе им дава мотив да даваат подобри резултати. Ви уверувам дека во наредниот период забрзано ќе продолжиме да градиме успешна општина, а нашите нови програми и проекти ќе донесат благосостојба на сите наши граѓани. Денешниот собир подоцна ќе го искористиме заеднички да дебатираме и да ги одредиме приоритетите и насоките во кои што ќе се движи Општина Македонска Каменица во 2019 година, а тие приоритети ќе бидат внесени во буџетот за 2019 година. Ви благодарам, доколку имате дополнителни прашања, ви стојам на располагање. Јас, председателот на Советот на Обштината, директорите на јавните предпријатија и вработените во Обштинската администрација. Не спомнав еден факт, кој што минатата година која ја преземавме локалната власт, Обштината ја затекнавме, моментално на сметката на Обштината имаше 300.000 денари и огромен долг од вкупен износ на 85 милиони денари. Моменталната состојба на сметката на Обштината е 19 милиони денари. Тоа се средства кои што ќе ги искористиме да бидат платени обврските на сите оние кои што во моментот работат на проекти во Општина Македонска Каменица, за да ќе гледаме да целосно она што е завршено да биде исплатено, затоа што имаме можност со тоа што и обврските да не ги префрламе на минатата година, на наредната година. Знаете дека оваа година владата на Република Македонија донесе нов закон за финансирање и буџет на обштините, со што знатно се ограничени, не се ограничени можностите, туку што насоките се во за реално проектирање на општинските буџети со цел да се оневозможат сите оние градоначалници и раководни структури да се презадолжуваат и да преземат обврски повеќе од што можат да платат општините. Ние, Општина Македонска Каменица, нема долгови. На сметката ни беа префрлени 2 милиони денари затоа што пресек во септември на долг на Обштината беше 4 милиони, меѓутоа тоа беа тековни трошоци, тековна состојба. Сега ќе ги вратиме парите во буџетот. Една сме од редките општини која што не е задолжена. Благодарение на заложбите да се раздолжиме до почетокот на годината за да можеме реално сега да го креираме буџетот. Ограничувањата кои што ги даде владата на Република Македонија ни создадоа одредени потешкоти, меѓутоа со домаќински добро креирање и во почетокот на годината ќе се справиме со тоа онака како што и доликува на општина која што има здрава основа, која што има здрави приходи и со домаќинско работење според можностите така и ќе работиме.
доколку има прашања, има многу работи кои што не ги спомнавме, тоа се ситни мерки кои што ги превземавме, се она што ви интересира, што сметате дека ете и забелешки, се што имате, значи денеска да биде местото каде што ќе ги изнесете вашите забелешки, да ги внесеме во нашите планови за 2019 година. И уште еднаш ви благодарам на сите што сте тука и на сите кои што денеска не се присутни за подршката која што ја добиваме и се надевам понатаму ќе ја добиваме за развој на Општина Македонска Каменица. Денеска би сакала и од помладите да ја слушнеме како ја гледат Македонска Каменица понатаму, која е визијата во кој правец сака да се развиват. Ние сме тука, јас како градоначалник и како општинска администрација да им излезнеме во пресвет на младите. Моја општина. Македонски медиа сервис. mms.mk